Кажете кога може. Еј, ја треба го најавам, дами, чекај, чекај. Чекај, јас се моите најави, дами и господа. Здраво, другари, добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Како што имате можност да го гледате на вашите мали големи екрани, но и по насловот, денес ќе снимам видео со Стефан Лозанов. Вчера или завчера, не знам кога точно, имавте можност да гледате наше заедничко видео на неговиот YouTube канал. Доколку сѐ уште не сте го погледнале, ја ќе ви оставам линк долу во дескрипција, така што посетете го каналот на Стефан, сабскрајбнете му ако сѐ уште не сте му сабскрајбнати, иако ме води со сабскрајбери, така што чисто се сомневам во тоа. Како и да е, нема да комплицирам, денеска снимаме еден, слободно можам да кажам, видео кое беше тренд, уствари, пред неколку години, кога на времето, да, снимавме со Ивона на каналот Ивона и Марио, глупи вицови во формат на Try Not to Laugh, односно ќе пробаме да не се насмееме со вода во уста. Така што се надам дека ќе ви биде интересно, нема да ве гњавам, може одма да почнеме, Даре позади камерите. Ајде. Убава најава даде за Ивона, ама ја не можам да ја заменам Ивона, брат. Немам. Немаш цици? Цицки. Ќе ти ставиме. Даре, монтаж. Ти ќе си го монтираш, мисире. Шала, дечки, да кажам. Стефан ќе плати една монтажа за мене. Ајде! Спонзори има, не ги кажам сега тука дали добиваат реклами, Марио. Да, сега ги споменаме топ дечки, оставете во видеото, се дружиме со Марио. Така, Даре позади камериве, да го поздравиме и Даре, он ќе ни ги чита глупите вицови кои се надеваме дека нема да не насмеат, затоа што Брат, од немам друга гардероба. Од понесмешните до смешните. Ти така, така ги подредив. Ајде, да не комплицираме. Stay tuned. Се напи. Чекај, брат, сега, значи треба да ставам бајаги. Па бајаги. Напуни устата, да прска. Стефан. Да, напунам. Да. Напуни ја ти. Не би да се смеам одма. Ајде, cheers. Ајде, брат. Како се вика паметна плавуша? Златен ретривер. Дајде. Чекај малку. Дали треба да одговарам или не треба да одговарам? Не, зашо, така треба одговорот да биде мега глуп и ние да се смееме, али не беше. Не бе. Како ги викаат полицајците кои работат на Северен пол? Полови органи. Леле, брат! Пред видеото нема се пукаме! Ломе на нови! Нови! Се да. Абе, не ни кажа, бе! Полови органи. Во Македонија како? Ја одговорот не ми дочека во ствари. Ау, чекај. Не очекувам така. Чекај да се напуна. Ајде. Стајде барем еден одговор да дам. Зошто џуџето кога игра фудбал се смее? Не требаше да снимаме ова, брат. Може да кажам. Чекај, бе, брат. Чекај. Што е со џуџево нај? Зошто џуџето кога игра фудбал се смее? Добро. Чекајте се, сега одговорчето. Дека јајцата му се до земја и го глицкаат. Иде добре? Да. Ајде. Леле. Сега ќе напунам устата на максимум, за да го направам лоп. Полицајцот му вика на командирот: „Командире, стигна мејлот.“ „Нека влезе.“ Добар. Добар, добар. Ова ти го смисли? Ова не. Верујте дека е многу посмешно кога сте тука, отколку кога сте дома. Марио принцип смешен дечко кога го гледаш. Не ти кулиса, не. И се јавив на девојка ми и реков: „Земи два куртони, дојди кај мене.“ Ми дојде со брат и татко и Ова е на Даре. Да, директно како Не можам да се контролирам, да, како тоа се работи. Тоа ми тоа се. Ова му дригнуваат вода. Што прави Саша Матич на Брод? Чека автобус. Беше директно, директно. Зашто не го свати? Абе, замисли го. Чека автобусот, мора да оди. Ќе ме Ја не го сети со овој. Толку те била, брат. Брат, ја пласувам. Саша Матич. Добро. Па не може да гледа човекот. Што прави на Брод? Чека авион. Автобус. Автобус. Дали ова ти си го смислил? Не, бе, рака, рака, тепај. Смислил. Не, ова не. Кај го најде вакво глуп? Брат, ова е класичен стар скопски глуп квиз, ќе речем, виц. Што е стар скопски квиз, Од кај оне знае 18? Лупердо е на невоспитан. Од 2 напуни 18. Гомно. Уште еден имам со Саша Матич и со брат му. Дали знаете дека Саша Матич и Дејан Матич се невидени браќа? За нас нема место да текло. Многу не го знам овој текст, затоа не се насмеав. Иначе, Пошто ја ти го имам кажано гомно. Дали знаете... Ја исто и пола флаша, човек. Уф, се помочам, ајде. Како се викаат плавуши што носат по две танги? Битанги. Ја ова го знам. Знам дека го знаеш. Ја ѕвонува. Тачно ми идеше да кажам битанги. Ќе го знам, затоа се насмеав. Ајде. Не можам више вода да пијам. Што се добива од бебе кога ќе се потопи во врела вода? Чај од мајчина душица. Знаете дека толку се? Толку. Толку се. Леле, да, ми го си, абе, колку трае? 5 минути? 10 минути. Како бе 10 минути? Трае, брат. Ја останав ненамокат, нема да ме намокаш. Не, не, не бој. Не, бе, треба да си идам. Помоча. Ќе се осушаш, ништо, другари. Ја искрено се надам дека ви се допадна видеото, ми се штреца, мислам дека ви се допадна видеото. Мене ми беше интересно, на Стефан се надам дека. Да, ми беше многу интересно. Ломен направи ми испрска, ако не сеш на едит таму по три пати бам, бам, бам. Ја немам даре уште. Даре, еве, ќе бидам многу солидарен сега, ќе финансирам проектов што го снимавме со Марио, да го едитира Даре, ќе му платам, немам проблем. Богат јутубер сум. Така ли? За разлика од Желба не искажа. Не е желба, друже. Платен си за тоа. На него му е желба. А, одма се појави. Чест и задоволство. Така да ние богатите јутубери ќе им помогнеме на сиромашните. Чест и задоволство би му било да ми го монтира. А нема да биде платен реално. Е. Пред малку му кажа дека ќе му касни плата, да кажеш да Да, така да ќе гледате добар. Ја ќе се изле. Како и да е, фала ви што не гледавте. Се надам дека уживавте, ние уживавме. Ставете лајк, сабскрајбнете се ако сѐ уште не сте сабскрајбнати, ставете дислајк ако не ви се допаѓа, во што чисто се сомневам исто така. Така што, goodbye, Dins. Чао, се гледаме у некоја следна прилика. Чао, чао, дечки!